Господин Мазнева, како сте? Добро, благодарам, работно. Станувате од наутро или ние ве будиме? Не, таман работа. Веќе сум во канцеларија. Одлично. Колега Тачаловски, јас сум Сашо Ордановски. Колега Тачаловски сака да ви постави неколку прашања. Да, господин Мазнева, еве само што разговаравме со колегите овде, тоа е едно од прашањата кои што пластиката се третира всушност секаде во светот, па така и во Македонија. Пластичните кеси порано се употребуваа на големо, всушност во секоја продавница, во секој маркет можеше да се земе пластична кеса, секаде ги дава. Сега одреден период се наплаќаат по 2 денари. Новите информации се дека од нова година ќе чинат по 10 денари. Меѓутоа, моето прашање е зошто воопшто постојат тие пластични кеси ако целта е да се намали употребата на пластиката, дали 2 денари, дали 10 денари, треба да се покрене свеста кај граѓаните? Апсолутно дека треба да се покрене свеста. Не е точно дека ќе чинат после 1 јануари 10 денари. Ние законите се уште не сме ги доставиле, значи, до собрание, сега се во владина процедура. Кога ќе бидат усвоени, кога ќе стапат на сила, тоа веројатно ќе биде од 1 јануари 21 година. Согласно на што ние сме го предвиделе во предлог текстот на законот, околу цената на чинење за 10 денари. Зошто се користат? Ова е едно потрошувачко општество, знаете, се наметна. Може би пред 25 години немавме толку многу пластични кеси на пазарот, меѓутоа со текот на времето се разви тој бизнес и еве ги имаме. Истото тоа се случувало и во европските земји. Може би пред 30 години и тие немале толков наплив на пластични кеси за еднократна употреба, меѓутоа кога се увиде кој е ефектот врз животната средина, почнавме да размислуваме сите оние што работиме во оваа област како да го намалиме влијанието од овие кеси врз животната средина. Госпожо Мазнева, да ве прашам, има веќе земји во кои што сосема се забранува употребата на пластичните кеси. Се разбира, се работи малку и за менталитет, се работи за навики. Мислите ли дека такви забрани ќе вродат со плод или ќе предизвикат можеби револт кај граѓаните кои постојано говорат дека нешто треба да се прави со загадувањето, ама сите тие не им пречи со по 10, 20, 30 пластични кези да излезат од продавница, а потоа тие ги гледаме како летаат низ улиците. Мислите дека таков пристап ќе даде резултат ако државата заигра малку потврдо во таа сфера? Па, согласно со искуствата што ги имаме од другите земји, особено земните членки на Европската унија, каде ваквите мерки се воведени уште пред неколку години и на вистина вродиле со плод, таму граѓаните, иако 10 денари е значителна сума, во Европската унија, конкретно во Велика Британија, многу помалку од десетина од фунта се плаќа за кеса и сепак граѓаните одбиваат да ја купат и носат со себе торби или кеси кои што се за повеќе кратна употреба или биоразградливи. А на биоразградливи подразбираме они од хартија, например, а не на оксо биоразградливата пластика. Таму има вродено со плод и се надеваме дека и кај нас го има истиот ефект, дека граѓаните едноставно ќе ги променат навиките. Може би ќе биде тешко на почеток, но ги да верувам дека можеме да ги промениме навиките. Се надевам дека ова се што го говорите ќе биде поддржано од сите. Каква е политичката поддршка за овие предложи што ги имате? Сите се согласуваат или се води некоја суштинска дебата? Се води суштинска дебата. Секако дека секоја забрана или прекин на некој производ на пуштање на пазарот ќе има ефект врз одредена бизнес група. Меѓутоа, затоа и законите не стапуваат веднаш на сила. Нели ќе се даде еден период на прилагодување за да може и бизнисот едноставно да се прилагоди и да почнат на пазарот да се пласираат нови производи, кои што ќе бидат по-еколошки пријателски, да речеме. Само уште да ја прашам, нема да ја загадуваат. Каква ќе биде? Во меѓувреме и за подигнување на јавната свест е добро оваа мерка со плаќање, бидејќи вродила со плод, ми сакаме да примениме и овде. Каква ќе биде како нашите граѓани ќе ја прифатат? Каква ќе биде казнената политика? Ќе има ли казни кои ќе бидат строги или ќе оставите само свеста да работи? Не, секако дека се предвидени и казнени одредби, ќе видиме со нив како ќе поминеме. Имаме забелешки се уште. Тие се секако врзани со законот за прекршоци. Мислам, не мораме да бидеме во линија со тој закон. Така да така се предвидени казни.
Госпоѓо Мазнева, ви благодарам за овој исцрпен разговор. Сигурен сум дека ќе се навратиме повторно на оваа тема, бидејќи на вистина нешто треба да се прави, да не останеме последната земја, да, макар во Европа, која што се уште ќе користи пластични кеси. Апсолутно, да. Ви благодарам и на вас за внимањето и за разговор. Благодарам.